Следете вестите на Сител. Во студиото со вас, Маријан Ников. Добро утро, вести во 9. Министерката за европски прашања на Кралството Данска, Мари Бјере, денеска ќе престојува во работна посета на Македонија. Посетата е во пресрет на претседавањето на Данска со Советот на Европската Унија. Бјере ќе се сретне со македонскиот колега, министерот за европски прашања Орхан Муртезани, пошто е најавена и заедничка пресконференција. Како што информираат од кабинетот на Муртезани, разговорите помеѓу двете делегации ќе бидат фокусирани на европската интеграција на Македонија на билатералните односи, реформските приоритети, актуелните и регионални и геополитички предизвици. По посетата на Министерството за европски прашања, Бјере ќе замине и во Македонското собрание на средба со пратеници од Комисијата за европски прашања. Судењето за убиството на Вања Ѓорчевски и Панче Жежовски продолжува денеска во Основен кривичен суд Скопје со завршен збор на одбраната на обвинетите. На изминатото рочиште основното јавно обвинителство во завршните зборови побара максимална казна до животен затвор за четворицата обвинети Љупчо Палевски, Владко Кешишев, Боре Видевски и Велибор Манев, додека за таткото на Вања, обвинетиот Александар Ѓорчевски, побара судот да му ја одреди соодветната затворска казна. Обвинителката Ана Стојковиќ Димитровска изјави дека исказите на обвинетите не се совпаѓаат со доказите и дека мотивот за убиство не мора да се утврди, посочувајќи дека е субјективен и не е услов за осуда. Јавното обвинителство побара доживотен затвор за сите четворица обвинети, бидејќи според нив нема олеснителни околности и нивните постапки дополнително ја травматизираат јавност. Како што наведува, Александар Ѓорчевски, таткото на Вања, не сакал да и наштети, но учествувал во киднапирањето. Велибор Манев призна убиство за двете убиства, Боре Видоевски првично призна вина, но подоцна негираше. Владко Кешишев се обиде да се прикаже како послушник, но доказите покажуваат активна улога, а Љупчо Палевски се смета за организатор кој креирал алиби и уништувал докази. Обвинетите на почетокот на судењето изјавија дека не се чувствуваат виновни, а првообвинетиот Палевски низ процесот тврдеше дека ова е политички монтиран процес. Малолетната Вања и велешанецот Панче беа пријавени за исчезнати на 27 и 24 ноември, а на 3 декември 2023 година беа пронајдени мртви во близина на Скопје и Велес. Осум македонски државјани синоќа пристигнаа во Скопје од Израел. Тие го напуштија Тел Авив по копнен пат до Египет, од каде беа преземени со владиниот авион. Останатите 20 лица кои побарале евакуација решиле да чекаат да се воспостави редовна авионска линија за да се вратат во Македонија. Таму знаете како беше, мислам, преку ден не беше толку опасно, меѓутоа на вечер беше. Имавте кај да се засолните? Имавме, да. Хотелот беше со safe place и бевме заштитени, да. Меѓутоа беше непријатно, посебно затоа што сме со деца. Туристи, да, во посета на членот семејството и така. Како изгледаше вакацијата во парк, како го минавте? Одлична организација, секоја чест да ги пофалиме и амбасадата на Македонија таму и Министерството и владата сите. Одлично организирано, се долг беше патот, меѓутоа знаевме каде доаѓаме и супер поминавме. Многу долг денот, почнавме од Сабајле, поминувавме преку Египет. Благодарение на нашето матичното министерство што организира враќање дома во Македонија. Таму ситуацијата е тешка и сериозна, последните денови многу сериозна.